Околу 43% од новиот автопат Гоце Делчев од Миладиновци до Штип се веќе пробиени. Работата на терен трае 5 месеци. Реализирано е повеќе од она што е планирано. Инвестицијата од 208 милиони евра во изградба на 47 километри нов автопат треба да заврши за 3 години. Моментално на терен се ангажирани 260 работници и 136 градежни машини. Се работи со забрзано темпо кое се очекува во август да се засили дополнително, изјави премиерот Груевски, кој заедно со ресорниот министер на Киевски извршија увид во градежните работи на новиот автопат. До крајот на август бројот на машини на машини во градежниството ќе се дуплира, што значи значително ќе се зголеми бројот на вработени, значи овој број на вработени не е конечен, тој постепено постојано расте и очекуваме некаде во периодот во наредните неколку месеци драстично да се зголеми. 43% пробиеност на трасата е добар напредок, односно согласно планот дури малку пред него. Кинеската компанија Синохидро, која е главен изведувач, ќе гради 10 километри од автопатот. Останатите ќе ги градат домашните подизведувачи гранит и бетон. Автопатот ќе биде во широчина од 28 метри. Има сериозни позитивни градежни поместувања во однос на градбата. Станува збор на нивната делница од градежната компанија е некаде 17 километри. Следува главниот изведувач со 10 километри, тоа е некаде на делот од Синохидро, изведувачот од Кина и потоа повторно домашната компанија која што работи на трасата од Свети Николе до Штип негде кај во должина од 20 км. Ова е еден од трите нови автопати што се градат во државата. Моментално се работи на автопатот од Кичево до Охрид и на автопатската делница Демиркапија Смоквица.